Malešné vesty. Детската градинка 7 септември од Пехчево по успешно спроведување на програмата за еколошка едукација го освои сребриното ниво и го доби брендот Екоградинка. Со добивање на признанието, градинката има можност да учествува во национални и меѓународни надпревари, да аплицира за еколошки проекти и да се поврзе со други градинки на меѓународно ниво.